На 21-та седница на Советот на Обштина Битола, одржана на 27.12.2022 година, мнозинството во Советот, составено од ВМРО, ДПМНЕ и поинаку, не ги донесе годишните планови и програми на јавните предпријатија Комуналец, Водовод и Индустријска зона Жабени. Очигледно е, заради меѓусебното покажување на мускули помеѓу советниците на ВМРО, ДПМНЕ и поинаку, се доведе во прашање законското вршење на комуналните дејности на овие предпријатија. Еден од главните услови за обавување на комунални дејности е законската должност на јавните предпријатија, основани од Обштината, да донесат годишна програма до крајот на тековната година за наредната година, по предходна согласност од Советот на Обштината. Имајки во предвид дека Советот на Обштината не даде согласност на програмите на трите јавни предпријатија, почнувајќи од 1. јануар 2023 година, овие предпријатија и нивните директори работат незаконски. На советниците од СДСМ им е јасно дека градоначалникот и секретарот на Обштина Битола го користат поинаку во внатрепартиските пресметки и сакаат да ги сменат директорите на овие јавни предпријатија на кои не им ги усвоија годишните програми, посебно директорот на Водовод, кој е председател на Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМНЕ Битола. Но, меѓусебните внатрепартиски пресметки во ВМРО ДПМНЕ и пресметките со поинаку не смеат и не треба да бидат на штета на вработените во јавните предпријатија, а особено на граѓаните на Обштина Битола. За да не дојде до поголемо нарушување на работата на овие јавни предпријатија и на дејностите кои тие ги обавуваат, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија го повикува и бара Обштинскиот инспекторат да изврши инспекција согласно Законот за комунални дејности.